Мора да споменеме дека Универзитет Гоце Делчев, односно Филолошки факултет, овозможува за сите запишани на македонски јазик да студираат, односно прва година да не плаќаат прв и втор семестар партиципација. Понатаму и за сите други запишани, 10 најдобри студенти на Филолошкиот факултет на другите насоки ќе биде овозможена истата опција. Понатаму на Факултетот за медицински науки, 30 најдобри средношколци со најдобар просек ќе бидат ослободени од плаќање на партиципација за прв и за втор семестар. Понатаму 20 за земјоделски факултет, филолошки факултет, економски факултет, правен факултет, факултет за туризам, бизнис, логистика. Понатаму за техничките факултети по 10 за електротехнички факултет, машински факултет, техничко-технолошки факултет, сите 10 најдобро рангирани студенти ќе бидат ослободени од плаќање партиципација. Понатаму исто со 10 се ослободуваат на Факултетот за информатика, Факултетот за образовни науки и Музичка академија. И по пет ќе бидат ослободени средношколците кои што ќе бидат запишани на Ликовна и Филмска академија. Мора да напоменам дека ова се однесува за сите запишани во првиот уписен рок. Понатаму мора да напоменеме дека Универзитет Гоце Делчев ги поддржува и спортистите, така да и сите оние млади кои што се дел од екипите кои што го носат името на Универзитет Гоце Делчев ќе бидат ослободени ако се запишат на Универзитет Гоце Делчев. Секоја година имаме по неколку спортисти кои што остануваат во екипите и се запишуваат на Универзитет Гоце Делчев и секако Универзитет Гоце Делчев секоја година ги поддржува и студентите од ромска националност кои што ќе бидат ослободени од плаќање на партиципација за прв и за втор семестар.